Конкретни заклучоци од денешната лидерска средба нема, а власта и опозицијата се со различни ставови, кои треба да бидат приоритетите на владата. Според лидерот на владеачката СДСМ, најважно е да се обезбеди добра европска перспектива, за која Македонија се бори веќе 17 години и е на добар пат да го оствари тоа. Денес сме тука затоа што конечно после 17 години гордо можеме да кажеме дека сме земја која ги започна преговорите со Европската Унија. Вложивме многу труд за да стигнеме до оваа фаза. Имавме многу предизвици, требаше да се носат тешки одлуки, но истовремено знаевме која е целта, а тоа се НАТО и Европската Унија. Она кое беше главна тема на лидерската средба не е воопшто важно. Најважни се реалните граѓански проблеми и сите треба да се залагаат истите што побргу да бидат решени, смета опозицискиот лидер Христијан Мицковски. Жалиме што кај владата и кај мнозинството нема доволно слух за реалните проблеми на граѓаните, па на оваа средба не се разговараше, на пример, за денешниот податок кој што излезе, тоа е 20% инфлација, или пак за 31% зголемени цени на храната и безалкохолните пијалци. И тоа се суштинските проблеми што ги мачат граѓаните, како ќе поминеме оваа зима, со кои предизвици ќе се соочиме, каква е подготвеноста на владата. Тоа се оние реални теми за кои што треба да се разговара. Премиерот Ковачевски предложи ова да биде прва средба од ваков тип и праксата да се повторува почесто, но според Мицковски тоа е непотребно и тој повторно не би присуствувал затоа што нема можности за консензус.